не то почекай, малку вода чакам. Да поговорам с татко, ќе сврши шатвата, ќе почне сватбите. Се тоа, ајде да поидеме на житва, да не се загадам. Кој е човеко? Што ми стане? Пријателе, што ти е ранец? Сакаш вода? Поможам, ќе можеш па. А те ли се? Спаси. Нема да заборавам, пријателе. Ајде да запееме, како ништо да не се случило. Не знаеме кога бараш. Сакаш да си прилегнеш, бегу? Дојди да те нанесам. Каде ли ќе си, бегу? Прилегни си. Napoj ja se, Milčkava. Kako se vidiš? Vetam. Šta ti je, Angela? Света! Света! Останете на место! Останете! Ќе одиме на суд! Света! Останете на место, ќе одиме во суд! Света Кузманова, од клетва на твојот Господ те повикувам да ја кажеш вистината. Од кога си во беговиот сарај? Од вчера. И таму појде по своја волја? Не мртва веќе со бега. И ти беше вчера на жетва? Да. Да. Тоа го виде со свои очи? Да. Слободна си да појдеш каде што сакаш. Вика. Prsten mi da na male, prsten mi da na, prsten mi da na male, prsten. Аз доста лошо ни стори, бегу. А сега тркни се од патот. Што пата се си пата? Ти дишеш. Свето. Турчинка, умрев, ама турчинка не станав.